Добар ден на сите. Скандалот со вработувањата од македонски шуми завзема невидени размери. По инсистирањата на СДСМ дека конкурсот и вработувањата се надвор од законските прописи, информациите што ги добивме се дека јавното предпријатие буквално деновиве врие. Груевски, Ставревски и ВМРО-ДПМН е фатени на дело како на бесчувствителен, вулгарен и лицемерен начин ја искористија социјалата за партиски цели, според нашите информации, направила вистинска паника. Во средата, 15 октомври, надлежните од Македонски шуми добиле налог, според нашите информации, лично од Груевски, итно да се изготват известувања до сите 25.000 пријавени за исходот од конкурсот. Замислете, дури две недели од наводно транспарентните вработувања во најскандалозното телевизиско лото шоу досега. Дел од директорите оделе повработени да се оградат од одговорност, свесни за незаконската процедура. Им велеле, тоа беше меѓу генералниот и Груевски. Ние не сме виновни. Каков беше тој конкурс со кој што на 23.500 одбиени, меѓу нив тешко загрозени социјални случаи, им е одземено правото на жалба? До овој момент јавно не се истакнати бодувањата. СДСМ се уште ова го бара од владата. Оттаму паничниот налог од владата итно да се почне со достава на решенијата до одбиените. Видоа дека неколкуте вистински социјални случаи што ги извадија на телевизија не можат да ја покријат армијата партиски вработувања и револтот што се јави меѓу социјалните случаи. Кога сме кај двајцата соработници, Никола Груевски и Љубисав Иванов, еве еден мал пример како функционира таа соработка на дело. Прашуваме, дали на оваа фотографија е еден од примените од Кратовско меѓу социјалните вработувања? Далибор Петровски, кандидат за советник од коалицијата меѓу Груевски и Дзинго на последните локални избори. Погледнете, еве и фотографии од ова лице со неговиот локален шеф Дзинго и неговиот централен шеф Груевски. Еве што вози ова наводно социјално загрозено лице, Голф четворка. Прашуваме дали сето ова е точно. Дали се точни следните неколку примери? Уште едно вработување од Кратовско, според нашите информации, исто така резервирано за партнерот на Груевски на локално ниво. Како социјално загрозена е примена тетката на пратеникот од Социјалистичката партија Малиша Станковиќ, од неговото тесно семејство, сестра на неговата мајка. Или за вработувањата од Гевгелија, дали барабанот на владата, Министерството за информатичко обштество и на Македонската телевизија случајно доделил социјално вработување на првата братучетка на градоначалникот на Обштина Дорјан, Борче Стамов, кој, како што знаете, е од редовите на ВМРО-ДПМН. Или дали во Пекчево, исто така случајно, социјално вработување добил председателот на Унијата на млади сили од Пекчево и советник во Обштината Пекчево од ВМРО-ДПМН, Митко Мицевски. Веќе информиравме за вработување на фантомски лица во Струмица и Охрид, чии имиња не постојат, и за бројни партиски вработувања, а нови податоци секојдневно ни стигнуваат. Сега, господа од ВМРО-ДПМН и премиере Груевски, што ќе им објасните на одбиените социјални случаи? Со што ќе ја оправдате вашата несовесност кон најранливата категорија граѓани? Почитувани, ваков вид изживување со судбината на социјално загрозените лица е пример незапамтен во светски размери. Затоа и процедурите за жалби станаа комплицирани
ако не и невозможни. Со тоа се прекршени законски и уставни права на граѓаните кои се пријавиле на огласот. Ова е манипулација преку која не може да се помине. Ова е мега скандал кој посочува на директна одговорност на премиерот Груевски, министрите Ставревски, Ивановски и Спасов и директорот на Македонски шуми. Сите инволвирани во случајот Македонски шуми ќе мора да поднесат одговорност. Ви благодарам.